Zdravo, ja sam Kristina Jovanov. Danas sam tuka da ve predstavam što je sistem, kako to je funkcionira i koji se nagovite elementi. Pa da započnem. Što je sistem? Sistem je grupa od međusobno povrzani i zavisni elementi. Od što je sostavljen jedan sistem i kakvi sistemi postoje? Sistemat go definirame po element, povratna informacija, granica na sistemu i vidovi na sistemi. Da го разјаснимо ова преку практичен пример, земајќи го за пример екосистемот шума. Елементи на овој екосистем се растенијата, водата, дрвјата, животните, климата, почвата. Но која е функцијата на секој од овие елементи и како се тие меѓусебно поврзани? Например, дрвјата се најголем извор на кислород, а растенијата се извор на храна и за животните и за човекот, но и за почвата и микроорганизмите. Потокот во шумата е дом на водениот свет, но влијае и врз својата околина, која ја хидрира. Во шумата постои и див свет, кој го сочинуваат разни видови на животни, вклучувајќи цицачи, влекачи, птици, водоземци, инсекти, кои оформуваат и ланец на исхрана. Почвата е составена од минерали, органски и неоргански материи. Представува дом на многу микроорганизми и овозможува растење на растенијата. Исто така, шумата влие и е под влијание и на локалните климатски обврсти, вклучувајќи температура, врнежи и шеми на ветер. Оваа значи дека секој елемент има свој систем на работа и своја функција и кој во интеракција со другите ја сочинуваат шумата, односно големиот екосистем. Под повратна информација подразбираме причинско-последичен систем во кој тоа што излегува од системот се враќа и потикнува нови циклуси. Например, шумата ни обезбедува големо количество на чист воздух, кое доколку размислуваме и постапуваме рационално, т.е. не сечеме преголеми количини дрвја за огрев и за градба, би имале еден функционален екосистем. Кога ние сечеме повеќе од колку што садиме или на било каков начин, ја уништуваме шумата, влијаеме врз овој систем и тоа потикнува нови циклуси, кои на крај влијаат врз нас и околината. Повратна информација може да ја сватиме и преку друг секојдневен пример, како што е нашето тело, кое има и свој подсистеми. Па така, кога ние и подолго време сме изложени на сонце, нашето тело враќа создавајќи пот која ни го лади телото. Оттука разликуваме позитивна и негативна повратна информација. А тоа значи, позитивната повратна информација е кога промената е во рамки на системот и е потикната од надворешни фактори што доведуваат до поголема последична промена. Односно, ние ја сечеме и ја уништуваме шумата, што има негативни последици. Оваа значи дека позитивната повратна информација често не е добра за екосистемот, но зависи од рамнотежата. Од друга страна, негативната повратна информација дава рамнотежа, односно ја упредува внатрешната саморегулација на системот. Кога сме на сонце, се потиме, а со тоа се создава пот која го ја лади нашата кожа. Кога зборуваме за граници на системот, тогаш мислиме на граница која ги одвојува внатрешните елементи на еден систем и надворешните објекти. Препознавањето на границата понекогаш може да биде лесно, например, кога ја гледаме јасната граница меѓу реката и шумата како екосистем. Но во реалниот живот, границата обично не се толку лесни и јасни и најчесто се преклупуваат или се влијаат со други системи. Одредувањето на границите на системот најчесто е доста тешко и зависи од нашата перцепција. Например, кога сме на пазар, и имаме систем купи-продај. Вклучени во овој систем сме купувачот, продавачот и производот. А луѓето што се присутни, а не се заинтересирани за производот, може да сметаме дека не влегуваат во овој систем. Но треба да се запамети дека онаа што се случува надвор од системот во неговата околина има голема важност, затоа што самиот систем влијае врз околината и околината влијае врз системот. Постојат и различни видови на системи. Еден вид е отворен систем, кој прима материја и испушта енергија. Како, например, кога готвиме во сад, на јадењето може да му додаваме зачини, материја. А садот, приготвен, ја испушта пара, енергија. Затворениот систем разменува енергија, но не и материја. Така, кога ние би му ставиле капак на тенџерето, не би можело да додаваме зачини. А сепак, се уште ќе се создава пара. Изолираните системи пак со околината не разменуваат енергија. Ниту пак материја, ниту информација. Пример за ова е добро врзан балон, полон со воздух. Еластичната површина на балонот е неговата граница и таа не дозволува размена на материјата или енергијата со околината. Да резимираме, систем е група од меѓусебно поврзани и зависни елементи, кои формираат комплексна и функционална целина. Секогаш кога се двумите дали нешто тоа е систем, запрашајте се, кои се неговите елементи, како функционираат заедно и дали се зависни едни од други. Ако сакате да дознаете повеќе, придружете ни се.